Со IT едукација до вработување е пилот мерка од Твининг проектот поддршка на Агенцијата за вработување за спроведување на активни мерки и услуги на пазарот на трудот. Проектот е соработка на Агенцијата за вработување, Германското министерство за труд и социјални работи и Литванското министерство за социјална заштита и труд. Und schließlich wollten wir einen Beitrag leisten. Во рамките на нашиот Твининг проект спроведуваме повеќе компоненти, под кои што спаѓаат различни активности, како на пример еден централен аспект од нашите активности е спроведување и подобрување на проценката на активни мерки на пазарот на трудот, исто така унапредување на социјалниот дијалог со социјалните партнери во регионите и всушност токму тоа е нашата денешна тема за оваа конференција, унапредување на соработката со социјалните партнери. Исто така имаме за цел да влееме што поголема доверба кај земјата и во Агенцијата за вработување за користење и примена на регулативите на Европската Унија. Програмата имаше за цел да ги надгради вештините и техничките способности на евидентираните невработени лица од областа на информациските технологии, со што беше овозможена дополнителна обука која се реализираше во текот на 3 месеци и еден месец практична работа. Резултатите дојдоа веднаш по завршувањето на обуката. Од 19 лица кои што успешно ја завршија оваа обука, 12 од нив во моментот се вработени. Значи, во моментот 12 лица се вработени. Во овој проект беа вклучени млади невработени лица и од другите општини. Значи, имавме 14 лица од Битола, три деца беа вклучени од Крушево, од Ресен, од Демирхисар општина и општина Могила и Новаци. Крајната цел на проектот беше намалување на невработеноста кај младите лица, а носителите на проектот велат дека на овој начин се допринесува и за намалување на одливот на млади интелектуалци од Пелагонискиот регион.